Со тешки повреди на билите дробови и скршеници, синок ја во ургентниот центар бил донесен 34-годишниот маж од скопската населба Чаир, кој полицијата го нашла паднат од третиот кат пред својата зграда. По направената операција во моментов е на респираторни апарати и натаму е во тешка здравствена состојба. Според изјавите на соседите, 34-годишникот паднал од својот балкон додека го поправал клима уредот. Ова е зградата во скопската населба Чаир на улицата Џон Кенеди, каде вчера 34-годишниот маж паднал од својата тераса од трети кат. По падот веднаш бил однесен на ургентниот центар. Жителите и соседите не сакаат да зборуваат пред камера, но заднеа велат дека гледката била страотна. Дека најверојатно станува збор за несреќен случај, потврдуваат и од Министерството за внатрешни работи, а истото го покажали првичните сознанија на јавното обвинителство. Првичните сознанија на обвинителството се дека станува збор за несреќен случај. Патот, терасата на трети кат на зграда каде лицето и живеело. При падот, лицето се здобило со тешки телесни повреди. Од обвинителството додаваат дека продолжуваат со истрагата за целосно утврдување на фактите.